Општина Гевгелија во текот на изминативе осум месеци од годинава успешно ги реализираше и остваруваше основните функции и надлежности. Развојниот пат по кој чекори е потврда и гаранција за финиширање на започнатите активности и проекти. Во континуитет на остварување на програмските определби на општината, значаен напредок претставуваат и моменталните реконструктивни зафати со цел подобрување на квалитетот на живеење на сите граѓани од Гевгелиско. Значи, во тек се довршување, да кажем, на работите со подната плоча на пазарот, пошто ќе следи покривање и заокружување на оваа целина. Во тек е доизградбата на клучката на Милци, значи поврзувањето на левата и десната страна пред граничниот премин Богородица, цел овој стопански потек, така да го наречем, да биде, да има комуникација со изградба на улиците и за месец дена ќе следи асфалтирање на овие улици. Ќе ни следи тендер за довршување на каналот Рауль во горниот тек, кој што не беше опфатен со ИПА грантот, кој што во тек го користиме за изградба на долниот тек од каналот Рауль се до река Вардар. Ќе следи гребење, асфалтирање на улици, асфалтирање на ново изградените улици, кои што веќе имаат ивичњаци и некои ќе се довршуваат. Значи, сите тие потези ќе следат во следниот период. Континуирано ќе се гради кај што се гради и кај што се почнати работите. Првиот човек на општина Гевгелија настојува да излезе во пресрет на граѓаните за постојаното барање за нешто повеќе и за нешто ново, кое укажува дека се подобрува урбаното живеење во општината. Реконструкција на покривот на Пионерскиот дом, уредување на читалната во градската библиотека, уредување на дел од одводниот канал Рауль и бетонирање на улици се само дел од досегашните реализирани проекти на општината за годинава. Исто така се настојуваше да се оствари меѓугранична и меѓународна соработка, која претставува добра можност за странски вложувања. Сето ова е уште една потврда за успешно спроведена работа во текот на изминатиов период.